Започнува уште едно ново издание на нашата емисија Ординација повторно, а ќе третираме една доста актуелна тема, станува збор за педофилијата, која што за жал станува распространета болест на секаде во светот, па и кај нас. Ова лето на вистина зголемен е бројот на педофили во нашето општество, секако на мета се немалите. Нашата денешна гостинка е госпоѓата Анастасија Настеска, која што е психолог и со која што ќе поразговараме нешто плюс повеќе околу тоа како да ги заштитиме нашите деца од педофилијата, која што како болест датира уште многу одамна, но сепак ќе ви упатиме некои совети и апели како да бидете предпазливи за никогаш во животот да не се соочите со ваков вид на болест. За почеток, добре ни дојдовте во нашата ординација. Како што кажав, педофилијата е се пораспространета. Ајде да започнеме со општата дефиниција за педофилијата. Што всушност представува таа? Значи, педофилијата е како болест, значи настрано сексуална настраност или перверзија, да кажеме, и склоност кон сексуална злоупотреба кон деца. Значи, може да се каже дека најчесто како личност педофил се маши, значи личности од машкиот пол, кои што имаат склоност кон деца на помала возраст. Малце тука треба да се направи и разлика, значи најчесто се мешаат педофилите со злоставувачи на деца и со оние што вршат инцест. Треба тука да се разграничи од аспект што педофилите значи имаат склоност значи кон деца со предадолесценцна предпубертети. Значи деца со помала возраст. А веќе злоставувачи на деца, значи тие можат и со жени да бидат и значи и со деца за возраста. А како со инцест се најчесто кон деца злоставување што се од блиското сродство, значи од крвно сродство. Што би посочиле за педофилијата? Како и шанс самите што кажавте, значи е распространета, е доста почнува и проблемот е тука што наше во ново општество живење, модерниот свет и нашето живење све повеќе дава простор за да биде проширена таа. Да, порано ако беше табу тема, сега е секојдневие. Но што се должи тоа според вас? Па видете, значи кога што кажуваме виртуелната реалност веќе е присутна, интернетот и комуникациите и социјалните мрежи, значи за подостапност. Значи порано кога ќе кажевме дека педофилот можеме да го сретнеме, значи на игралиште, на спортски терени или кај на места кај што се посматраат, може да ги најдат децата, сега му е пристапот полесен од тој аспект, сакам да кажам, значи социјалните мрежи ги отвараат патот, мислам се повеќе за полесно барање, наоѓање на, така да кажам, педофилите да се најдат својата жртва од тој аспект. Значи, најчесто како родители или општо ни е во средина, би поставиле прашање како би го препознале педофилот. Се постава тоа прашање. Значи, го имат во сите слоеви на живење во обшественото. Значи, може да биде од човек на улица до човек што е на висока функција сега. Мислам, се извинувам и така да се каже, но мора да ги посочиме ти работи. Како што знаеме и од минатото и од сите, беа имаше и замешаност и во црквата, а имаме датираат и податоци што знаеме дека во грчкото време, значи од тие податоци, дека ги користиле децата како за играње, ги облекувале во фустани, за своји лични сексуални потреби. Така, како да препознаеме педофил? Како би препознале? Значи, најчесто јас викам, тие не шета со надпис на, глава, на главата дека тоа е педофил. Значи, најчесто се мислам да од психолошки аспект се личности кои што не се задоволни со себе, се повлечени, тивки. Кажав, значи те најчесто е мажи се, значи 2% може да се од случаите само жени кои што не го нашли тие својот идентитет. Повлечени тивки најчесто можат да се и оженети или разведени. Се поставувало некои прашања дека тие имале на пример проблем и тие биле злоставувани, но сепак со најновите истражувања се покажало дека малце од главната причина е сепак кажуваме некоја во мозокот, сивата маса некоја и хормоните. Значи хормоните не канализ на хормоните кои што делуваат, значи често да се развие тоа. Кажуваат дека и ние може да се најдат на пример кај што ги
тие се луѓе на пример кај што сакаат да дојдат до децата на пример со начин да им стварат доверба. Значи, сакаат на детето на пример ќе му понудат бомбончиња, чоколацња, тогаш да, кога ќе се види дека некоја личност настојува почесто да е во контакт со други деца, мислам со деца во овој случај, значи тука нешто не мора да биде во ред. Значи, ако постојано гледаме дека некоја возрасна особа, значи постојано на некој дете му приоѓа, му пристапува, мислам дека тука треба некош да се запрашам. Јас сметам дека и кај нас на пример и превработување сега можда и ова дека како дели апеле, луѓе кои што работат во институции посебно со деца, мислам дека потребно е да има таков некој документ да каже дека не биле неказнувани воопшто, значи во склопот на личноста да имаат. Ние знам дека ги вршат тие систематски прегледи како личност целосно што се, али дали е овој момент присутен, мислам дека и тука треба се запрашаме, значи кои луѓе ги примаме во тие установи кај што фактички се работи со деца. Зашто тоа е лесен да речам лист хартија што викаме, а некоја личност да можеме да ја препознаеме и да биде прикриена. Значи, според вас треба да има поинтензивни психолошки тестирања? Да, јас сметам дека како личност и малце за ово, треба да се види кои луѓе влегуваат и кои како работат во тие установи. Зашто сепак се работи со деца. Јас викам и кажав и претходно, мала е границата, значи, да препознаеме и да одминеме, значи, човек, значи, на улица. Најчесто се прикриени, но со тој аспект, например, ние би требало и малце да внимаваме, значи, кој ги примаме. Значи, кога ги веќе тоа ќе е така, не ќе се јавуваат секој, ќе се размисли секој како би постапувал понатака. И тој што дава работа, и тој што бара работа. Така, дали еден човек се раѓа како педофил или сепак се стекнува со таа болест во текот на неговото живење? Значи, како што кажав, значи, по новите истражувања кажуваат дека тој хормонскиот, значи, тоа е сепак генетика, кој што не е менлива, но сепак и личност кој што не го нашла својот идентитет и се задоволува, значи, со гледање, со сексуални злоупотреби, значи, тука и моментот е и личноста како морално разрушена личност, нестабилна личност, личност која што доживела травма, значи, но склопот е на сите работи, значи и генетските, и средината, и идентитетот како личност кој што не се нашла. Така, дали досега од вашето досегашно искуство во работењето како психолог сте можеле или може би сте фрлиле сомнеш на некој човек кој што според неговите особени и неговото однесување во општеството алудирал на тоа дека има некои педофилски, да речеме, особени? Мислам дека имавме такви моменти, пошто и претходно имам искуство и имам работена и во обшта болница. Сега сум како психолог и во Григор Паличев, значи сум се судрила со такви личности и деца кои што кажуваат. Најтешко е во овие моменти баш да го посочам самиот од дете, значи жртвата, да ја кажеме во случај, доживувањето на травма и неговиот начин да се искажат, тоа е потешкото. Мислам дека и родителите треба да ги гледаат тие сигнали. Јас сметам дека и можам да кажам сега дека ако едно дете сметаме дека покажуваат знаци, имаме сомнешни како родители, например, од средината, пријатели, значи, детето ако веќе почне ноќе да станува, мокрење да покажуваат, агресивно однесување, некои сексуални да прикажуваат активности, да кажам, значи, кон своите врсничиња да се однесуваат малце со сексуална агресивност, да кажам, со такви игри, треба да се запрашаме на вистина што е проблемот во тоа. Значи, имаме случај, например, да, ево, дете од мирно, да почне да плачи, ноќе да се мокри, или на пример со играчките кои што игра, значи да ги покажува тоа е сексуални чинот досега што не допирање на собственото тело и сето тоа, мислам дека се тие алармантни некои сигнали кои што треба да ги видиме и да посочиме дека нешто не е во ред со тоа. Така, прво сакам да ве прашам од страна на дечињата. Многу е тешко да признаат дека биле злоставувани, така? Да, тоа е многу тешко, затоа и кажав моментот на признание фактички, детето се наоѓа, мислам, во ситуација дека и тоа е виновник за таа, зашто од таа страна педофилот најчесто, да кажеме, кога пристапува преку интернет, тоа му покажува дека фактички тој го привлекува, детето дава сигнали за личноста што е од другата страна педофилот да го прифати како така. Сметам дека на пример ево тие кога пристапуваат така не го покажуваат својот идентитет на вистина, нели, или се прикажуваат на возраст помала, зашто во сигурно за да привлечите едно дете треба да се спуштит на ниво на детето од другата страна, да кажам, на контактот, така да кон детето тој ствара една зависност и на крајот мислам дека дури ако со покажување слики, најчесто така, слики со содржини сексуални, да, и од тој аспект самото дете понатака смета дека тоа е не како дел од играта вовлечено. И како тоа чувство дека фактички тоа е потикнува, е така, виновен за таа и чувствуваат мислам дека баш вина за
И мислам дека како родители најчесто први почнуваме некогаш со осуда. Затоа сметам дека осудата, казнувањето е најлошиот момент и мислам кај за тие деца да не пристапат. Значи претходно треба се створи една доверба од детето. Ако приметиме дека има такви сигнали, знаци да ги кажам кои што во средината покажува, ние сметаме дека со детето треба да пристапиме со разговор на доверба, па некои примери да кажеме, за да потоа може слободно да се отвори, за да не биде осудено од родителот. Зашто најчесто, ако ќе слушиме така, ние ќе нападнеме, значи го наоѓаме виновникот, можна не кон собственото дете, но сепак бараме некоја причина за дека и тоа е виновно во тој поглед. Така, како реагираат педофилите? Дали некогаш сте се соочиле со некој педофил? Дали го признаваат своето дело или не го чувствуваат како вина? Е, заради тој момент мислам дека ова психолошкото да речам промена на нивната личност, како не го чувствуваат како дека тие сгрешили, имаат кривица за тоа, едноставно и затоа немаат ни мотивираност на пример кон тие лечење. Најчесто ево со техники имаме на во психологијата бихевиоротехника, кој што значи со однесување, добро и со медикаменти е техниката и психотерапија комбинирано. И кога тоа е наложено, ако е судски наложено, најчесто нема мотив самиот педофил да учествува фактички во тоа разрешување и така едноставно пролизгувани стои аспект на лечење. А ако се види, мислам дека постои желба самата мотивираност полека, дека може да се надмине нешто, макар што најчесто таа е тешко менлива и многу мокотрпна фактички работа за да се еден педофил се промени. Најчесто педофилите манипулираат со своите жртви и кажавте дека во многу од случаите децата кои што се злоставувани се чувствуваат како виновни за настанот кој што се случил. Дали тоа може би таа манипулација и целта на педофилот? Да, целта е на тоа. Па мислам дека и бевме не знам случај имаше на пример преколикот сега да споменам и преколикот на Тоше на пример со лажен идентитет привлекува тоа како што беше трагичната ситуација, најчесто во тој период многу педофили го искористија тој момент, значи за сожалување тие бараат, значи деца кои што поминале низ некоја травма, значи деца поранливи. Значи деца кои што се покрхки, да кажам, во личноста за да пристапат и да ги придобијат. Значи дете кое што е по цврсто да речам во карактерност и како личност е поизградено, сепак рачуваме за деца од помала возраст, сепак не е тоа изградување на некоја личност, но сепак има деца кои што лесно не пристапуваат. Тие најчесто мислам ги бараат тие деца кои што се полесни во разнишани семејства или нешто, така да тие се наоѓаат како спасители на нивната ситуација. И на тој начин тие низ разговорот, комуникацијата се одвиваат, значи на тој начин, значи јас ќе ви ти помогна и почнуваат така и на крај ќе завршат како во замка самите деца. Така, дали педофилите значат за многу смирени луѓе? Сметам дека се најчесто смирени луѓе кои што не покажуваат голема агресивност, а до моменти зашто тие чувствуваат дека жртвата му се поклонува нив, дека жртвата нив ги сака. Значи тие имаат, значи љубовка фактички кон детето, така се изјаснуваат барем во најчесто случаите и дека детето фактички од таа страна, жртвата се заљубит во нив. Зато тие настапуваат. Е сега ако се покаже отпор, е тогаш се случуваат нели случаи на задушување на деца, на пример имавме и случаи така морбидни случаи кои што знам дека и во Србија имаше, Хрватска и на наши простори. Така сакав да потсетам сега пред еден месец имаше таков случај во Србија со 3-годишна девојче која што беше значи злоставувана, целувана и на крајот убиена од педофилот и тој во неговата изјава однокревно кажа дека тоа го направил од љубов затоа што детето на некој начин го провоцирало и било заљубено во него, па затоа морал да го силува и да го уби. Што е она што им се случува во нивниот мозок? Во тоа што му се случило. Верувајте, значи личноста на нив е разрушена во секој случај, значи моралните аспекти, аспектот тие не може да ги поделат она стварноста и вистината, значи измешани се сите тие кајерни работи и затоа ти настапуваат фактички како болна личност. Значи личност која што верува дека перверзниот начин, сексуалниот начин е она исправниот начин на живење. И кога ќе се каже дека една таква личност живее на пример во семејство и домашните не ни знаат дека тоа е нешто е во нивната близна. Можда и ние некои да кажеме, можда и во комшиите и некаде околу нас имаме педофили, но не сме запознаети. Зошто после тоа јас можда и треба да напомениме, значи имат нели страница на регистрирани педофили како што се кажува, да, тоа понатака што ќе кажете. Така, има ли некоја возрастна граница на педофилство? Јас имам многу читано на оваа тема и на интернет и книги кои што ги опишуваат педофилите. Мал
процент, значи има даден процент кој што вели дека тоа се луѓе кои што живееле нормален живот и биле нормални луѓе, најчесто се образовани луѓе кои што имаат постигнат успеси во животот, но како деца или можеби потоцна доживеале некоја тешка травма. Па да, затоа и тоа кажавме и претходно, или со тешка травма или фактички во генетскиот. Вака имаат граници, на пример, сега, границата меѓу педофилот и детето мора да е повеќе од 5 и повеќе, значи најчесто тогаш веќе како да се рачунаат во како личност со такви сексуални педофилија, значи со болеста. Сметам дека како педофил личноста сега да се јавуваат разрушување и возраста, кажуваме дека пред децата се предпубертетски што ги злостовува, значи. Гледаме дека е возраста од 30-35, значи најчесто е на нашиве простори, мислам. По тоа што ги знаеме случаите што се, значи пишани и непишани, не можеме да не зна, да кажеме процентот точно зашто голем дел се прикриени. Така. Од 30 нагоре, и сега кажува дека таа личност која што покажала склонност за да речем педофилија би требало, ако веќе, значи ево да кажам, ако мене веќе ме почувствува да речеме со карактеристики да речам како личност со такви карактеристики, значи тие треба да се на посматрање на пример најмалку 6 месеци или нешто, значи да покажам склонност таква сексуална кон помали деца во контактите и се. Не можеме да кажеме резка граница, кажеме сега ево одма од едно действие, да кажам, така, од еден неубав акт, да го карактеризираме, например, личноста, дека е таа педофил. Значи, треба да едно следење сепак да се види и не може одма да излезе тоа. Значи, тепак треба период. Треба. Додавме до моментот кога социјалните мрежи тука играат голема улога. Значи, социјалните мрежи добија една друга димензија. Значи, на почетокот социјални мрежи, значи, учествуваа луѓе кои што едноставно се повозрасни, кои што ги користеа за бавење на јавна работа, да кажеме. Значи, сега веќе и најмали дечиња имаат Facebook со постирање на постови, значи слики и слично. Дали тоа допринесува до вакво ширење на таа педофилија? Да, јас сметам дека затоа е полесен пристапот. Како што кажав малце на почетокот, значи во вашиот разговор, значи порано беа на пример педофилите на игралишта, на спортски терени, кај што имаат повеќе збир да речам на деца околу училишта и сите работи. Сега е достапно, значи. Мрежите социјалните, на како што кажавте, можда го отворија полесниот начин на комуникација, начин на возрасен, да речем, педофил со дете. Со лажните ево, профили и спростирањето, значи на отворањето на интимниот дел, сепак од семејството, кажувањето на некои работи што и јавно, значи гледањето на сите други отвараат врата за многу други работи, како е за педофилијата, можеме да кажеме ето и за крадењето и сите други работи. Да, одиме на одмори, сите работи, порнографијата, сите тие работи, значи отворен прозорец кон некои негативни работи. Јас кажувам, значи со секоја чест, значи за социјалните мрежи не можам да кажам и за интернетот, сепак едукативната страна да ја споменим и сите тие други работи, но овој момент на цензурирање и родителот, значи да не цензурираат поставеноста, значи. Значи можда е убаво да се знае на пример со кој контактира, да знаат родителите. Сега имаме сите тајни, значи и децата имаат тајни, возрасните сега не можеме да кажеме. Но сепак треба еден вид на цензура да имаат и родителот да пристапи со доверба кон детето и да знае кој му се тие онлайн пријатели. Зашто позади тоа како што кажавте и вие во разговорот со мене, значи никогаш не знаеме дали позади таа личност што се прикажува, која друга се крие личност. Така, кој е вашиот совет? Помнав ти сепак да разјасниме. Советот, значи, да бидеме едноставно предпазливи, да не оставаме простор, значи, да се јавуваат еден, да речам, процеп меѓу комуникацијата меѓу нас и децата. Значи, во секој случај да го искористиме времето да разговараме со нашите деца, да створиме доверба, да им кажеме и да им посочиме, посебно ево да кажеме за педофилијата или за другите негативни, може да се јават работи на интернет страниците, фактички на социјалните мрежи, да ги предупредиме децата, да зборуваме отворено и да кажеме дека едукативната работа и знаењето може да го научат на убав начин, а од друга страна да направат еден рез, една, да кажам, затвореност, да не ги отвараат вратите на некои кои што не треба. Значи, сепак да има надзор, да внимаваат на своите деца и да не дозволуваат социјалните мрежи да станат покрупен дел од нивните. Да станат алатка за некого кој што не треба. Во секој случај, значи родителот е тука за да му помогне на детето за довербата. Јас си кажав предходно, значи тоа
казнување, не цензура, значи притискање и премногу може да ги доведе децата до друг правец. Значи до вербата, разговорот, значи комуникацијата, значи тоа е она што може да му помогне на детето да се најде себе си и да не се вплеткат во работи кои што не се потребни. Да, кажавме неколку совети околу тоа како да бидат предпазливи и како да избегнуваат друштво на такви сомничави луѓе, да кажеме. Ајде да ги посоветуваме малце, за не дај Боже, значи кога би се случило некакви такви ситуации, значи што е тоа, кој е тој прв чекор кој што треба да се доближи до детето за да се упушти, да ја каже вистината и да не се чувствува како виновен за таков настан, туку да свати дека е жртва. А видите, најчесто тие се децата се слободни да разговараат со врсниците твои. И во однесувањето ако посматраме ние како родител, на пример, најчесто во околината семејството е првата нишка која што на пример детето да створи доверба и да каши. Најчесто е тоа на пример брат, сестра и врсниче, значи кажав и претходно тие се деца од помала возраст кои што може да се позатворени. И расудувањето на нив не е во моментот, значи што како би кажал, како би пристапил. Значи апел е до сите, значи отворено, значи да се кога ќе приметат и кога од врсниците и посочуваат, зашто некогаш ние сме глуви за тоа што го кажуваат децата. Значи има случај на пример кога ќе кажува детето на баба, на брат или на нешто дека се случило некој настан, значи и на тоа бевме сведоци, него сваѓа за сериозно, настапуваат е така, дедо те сакал и стриков, не значи да не сепак да не Зборба, не, да не мислиме дека да, секој близко за тоа, но сепак да предупредиме. Да предупредиме од тај аспект, значи некогаш значи кажувам и детска фантазија има, значи тука не може, зато кажуваме дека не мора да ставиме ние точка дека точно е тоа на педофил во нашата близина кој ќе каже детето, значи предпазливо со сите работи. Така дали е неопходен совет со психолог? И каде може да се обрати да. Тебе во укрит? Јас мислам дека значи совети со психолог па работа, значи имаме психолози во болницата, значи и на и психијатрија со психотерапија и посебно значи психолозите, таа е првата нишка, мислам што треба да едно дете разговара. Значи најчесто, значи можда кога не може со таткото, со семејството, со мајката, значи со блиските, значи кога ќе посочат, сепак родителите треба да го однесат на стручна служба, значи кај стручно лице кое што сепак ќе му даде совет за понатака. Но што детето некојпат кажав јас, довербата ја ствара со родителот и све, но секојпат не може да се кажат сите работи на родителот, сметајќи дека како и тие кои што кажавме дека се чувствуваат виновни, можда баш тоа стручното лице, психологот во или наречиме детска психијатрија кој што се занимава со такви случаи, дека тие може да помогнат. Значи да се ослободи пред нив и да ја раскажи својата приказна. И се мислам дека ево сега нели имаат и све линии за SOS, значи со деца да пријавува злоставување и сите работи, мислам дека тука малци ќе се отвара и патот за понатака да се послободни децата и по без страв мислам да кажуваат за она што сметаат дека треба да го кажат ако нешто се случува. Така, кои се последиците од педофилство врз едно дете во иднина кога тоа ќе почне да расте и да се развива во една личност? Кои се најстрашните последици кои што може да останат како трауми и рани во животот на една личност? Епа тоа недовербата понатака во другите луѓе, како што кажавте, траумата е баш тоа и тешко се лекува, значи процес долготраен, значи не само за детето и за семејството, значи првата жртва е детето и нормално, но и семејството се разорува со тоа. Понатаму најлошо е обвинувањето меѓу себе во семејството дека не се чувало, не се приметило и сите работи. Виновни не требаме да се бараме, значи сите ако веќе се случило тој настан, виновници не треба да посочуваме. Значи заедно треба да настапи едно семејство, значи да му помогне на тоа дете да излези од, да речам, таа состојба. Зашто травмата е сепак состојба, ако се продлабочува, многу тешко за разрешување. Значи. Потоа имаат недоверба во секој возрастен човек во близина, ќе имаат недоверба значи, во училиште, значи, по улица. Лошо е тоа кога тој се јава после како стереотипност на однесување и во понатом. А најчесто и понатомо и покажуваат и агресија во однесувањето. И како агресатори понатака тие деца што доживеале таква травма најчесто се агресивни понатака во средината. Најчесто сепак не можеме да ставиме точна линија и рез, но сепак треба внимателно понатака да се посматра тоа дете, значи подолг период е. Така, но сепак со добра психотерапија и добар психолог. Затоа викаме со добра психотерапија, сега зависи затоа и кажав, значи потребно е внесување на целото семејство, посебно на околината и свезата тоа дете почувствува дека не е тој фактички
тој виновникот за сета ситуација дека тоа ќе излезе до тоа состојба и дека ќе понатаму би се развила во личност која што може вистина да живее и да се радува понатака на животот. Да, и да не се плашат од околината погледите и обвинувањата, затоа што на секоја случка околината знаеме во какво општество живееме и тоа малце е тешко. Да. Секој мислам дека во средината, ако се најдат така, не излегуваат после од дома. Тоа семејство, да речам, или тоа дете ги затвараат. И семејството да само не би требало да биде воопшто. Но сепак тоа ставаме малце простор и семејството да се соземи во секој случај. Не можеме наеднаш да го втурниме и да излезе. Но она кое што кажавте, треба сепак со подигната глава да се излезе, да се помогне да се излезе од таа ситуација. Да, на крај на криштата секој чудо за три дена, така кај нас во Македонија. Така да, значи, да не се плашат сите оние кои што ќе бидат жртви на педофилија или било какво и семено наследство, значи сето тоа тие се гранки кои што се поврзани во едно, значи да пријава, да се консултираат со психолог и да не се плашат на обвинувањата или линчувањата од страна на општеството, затоа што знаеме дека луѓето понекогаш знаат да бидат и навистина остри и сурови може да бидат, но сепак постојат психолози и лица стручни кои што може да ви помогнат да излезете од било каква тешка ситуација во која што сте се нашле во животот. Од 2012 година во Македонија јавно се регистрираат педофилите, значи со име, презиме, идентитетот е откриен со цел да се намали бројот на педофили кои што во изминатите неколку години бележи пораст. Што мислите ви, дали тоа е исправна мерка? Да, јас сметам дека тоа е исправна мерка и сметам дека дури казнувањето со затворски казни помали дека не. Зошто најчесто се покажало дека во светот кастрацијата, сега грубо може да ќе звучи, е еден од методите кои што тој педофил повторно не би направил таква. Зошто никој после случки се случува дека делата ги повторуваат најчесто. Најчесто, најголем број од педофилите делата ги повторуваат. Мислам дека имаш таму случаи на пример 4 години, 15, 12, ја не знам, значи не можам не правниот систем и законскиот, не знам со делото да не неблагодарно е да зборувам од тој правен аспект, но сепак мислам дека затворските казни треба да се доста поголеми и дека на пример може и кастрацијата да се размисли како момент да таквата личност стварно се приоди кон таков ригурозен, да речам, начин на решавање. Да, затоа што мораме да признаеме, поразителни се бројките на педофили изминативе години и изминативе неколку месеци. Значи, летова бивме сведоци на многу немили настани токму во таа бранша. Така да би требало да се размислува за некоја поригорозна мерка и санкција, затоа што гледаме дека регистрот, каде што јавно се објавувани нивните идентитети, некако и не помага многу во намалување на таа бројка. Сакала да ве прашам, негаде сме пред крај на нашиот разговор, значи, затоа што ви реков како се лекуваат дечињата кои што се жртви на таков начин, ве да кажеме, дали има педофили кои што се лечат, кои што сакаат да се лечат и на крајот се излекуваат и стануваат, да кажеме, нормални луѓе кои што имаат здрав ум? Па ето и затоа и кажав, значи, ако таа хормонска терапија и сите ти работи, значи, што ги кажавме, психотерапиите со пристапите и сето тоа, помагаат во еден момент. Но целосно мислам дека како личност е толку да се менат, значи, ако не се приоди тоа веќе во возраст која што е веќе надмината, мислам дека тука немаат враќање. Во моментите можда тие ќе се задоволат само со порнографија, со гледање на слики, со разговори со тие работи, но мислам дека понатака другиот момент не. И дали има педофили кои што потено кој крият педофилството во себе? Мислам, да, педофили се само не направиле ништо. Има, па затоа и тоа го спомна, значи, некои што само гледаат, значи, кај кажеме фетиши, значи, со ти работи, без разлика, и тој момент да го спомна, мисля, па како, да. Значи, со гледање на порнографија, на слики и сето тоа, значи, прикриеност е од тој аспект. До моментот, мислам, дека сепак, ако кај него не дојде до момент да посегнит кон тоа. Значи, колку тој успеал да го канализират тоа чувство, сепак кај него постои, значи, таа сексуална, значи, перверзија, да кажам, но во рамки на тоа, на посматрање, на како објекти на посматрање. Има и случаи кога они сами посегнуваат по своите деца? Да. Па затоа го казвам, тие инцестите се баш тој дел, да речам, како категорија од ова. Да, може би се поредки, ама така, да. Еба не можеме ни да знаеме, и ние не знаеме можда и во руралните средини, значи од кај да знаеме што се случува, значи секој не пријавува, значи во средини каде што се на пониско образовно ниво, не можеме да знаеме што се случува во секој момент и не се идентификувани. Во тој аспект ви убаво кажавте, значи, можда е листата да, ама во средина на пример кај што веќе луѓето се ослободат повеќе да ги кажуваат, а во средините други
Да. Тоа е малце прашање да. За размислување. Сигурно сме дека постојат да. Случаи каде што да. Не се пријавени. Добро, никада стигнавме пред крајот на нашата емисија, добивме навистина многу корисни совети. За крај би сакала уште еден апел до вас. Во кратки црти, како резиме на сето она што го зборувавме досега, од вас до сите наши гледачи, родители и дечиња кои што не следат. Значи, би кажала отворено да настапуваат ако се сведоци или слушнале или биле со такви деца во присуство или знаат да посочат, значи отворено да разговараат, отворено да пристапат за да се помогнат понатака. Да не се плашиме, значи за се што е решен, за се што може да биде, може да се најде решение. За секоја состојба може да се најде решение. Многу ви благодарам на зборовите кои што ги опативте, ви благодарам на гостувањето и се надевам дека ќе се видиме повторно забрзо, но за некоја попријатна тема. Благодарам. Така, ви благодарам и вам, драги мои, што се дружевте со нас. Се надевам дека пријатен ви беше разговорот заедно со нашата денешна гостинка. Иако не беше многу пријатна тема, сепак се надевам дека ќе допреме до свеста на сите вас, да бидете малку поразумни, малку попредпазливи и да внимавате на сето она што се движи околу вас во вашето општествено живење. Нашата координација ќе постои понатамо. Се дружиме повторно за 7 дена на фреквенцијата на регионалната телевизија УДВА. До тогаш ви оставам во добро здравје. Доведување.